Ова е Ана. Вработена е во приватна фирма. Шефот дозна дека Ана е бремена. Без објаснување и врачи отказ. Ова е Елвис. На барање на шефот често работи до доцна во ноките. Работодавачот не му дозволува да искористи годишен одмор. Ова е Марија. Незиниот стоматолог одбива да ја прегледа бидејќи е носител на вирусот хепатитис С. Ова е Линда. Таа го напушта сопругот кој физички ја малтретира. Тој понатаму живее во заедничкиот стан, оставајќи ја на улица додека трае бракоразводната парница. Ова е Мартин. Тој користи социјална парична помош. Два месеци беше сезонски работник. Доби хонорар, пошто му беше укината социјалната помош. Правата на граѓаните често се прекршуваат и тие тоа не го препознаваат. Концептот на правно зајакнување значи секој од нас да биде соодветно информиран за да препознае правен проблем и доволно моќен самостојно да реагира. Дали вие ги препознавате своите правни потреби и знаете како да ги остварите? Правото постои за граѓаните. Зајакни правно и реализирај ги своите правни потреби. Фондација Отворено општество Македонија.